Министерството за образование и наука не се откажува од идејата за дигитализација на учебниците и покрај бројните реакции и негативни коментари за спроведувањето на ова, како што ја нарекуваат од МОН, реформа. Иако родителите цврсто се спротиставуваат на измените кои ги предлага Министерството, оттаму велат дека новиот закон е повлечен само за негово дополнување, кое ќе се однесува во делот на усогласување на националното со европското законодавство. Предходно, претениците од ВМРО ДПМН објавија дека од МОН го повлекле законот од собраниска процедура. Ги повикуваме граѓаните и родителите да не подлегнуваат на грубите лаги и политички манипулации пласирани во јавноста од страна на претениците од опозицијата. Законот е вратен само за да се дополни, пошто веднаш ќе биде доставен до собрание. За лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски, учениците не треба да се жртви на фрустрациите на министрите, без разлика од која партија доаѓаат. Но ова глупост е врвот на глупостите. Не постои држава во која што децата практично нема да имаат можност да имаат во рака хартиена форма на учебник. Имајќи предвид дека ние имаме отприлика 250.000 учебници, исто така податок кој што самата влада го признае дека отприлика 10% немаат дома компјутери и не се во можност да следат на тој начин настава, тоа значи дека 25.000 дечиња ќе немаат можност да се стекнат со правилно образование. Граѓаните не ја поддржуваат министерката Царовска во нејзините идеи за дигитализација на учебниците. Најлошиот министер во образованието, кој го имала Македонија, остро критикуваат. Не може да научат децата од тоа со дигиталното. До сега учеле убаво. Ја не знам што сега се менјава, зашто се менјава. Не се слагам воопшто. Не може мојата внука да дигитално да учи, нејзи треба книга, да мозочето нонстоп и биде во функција, да ја прочета лекцијата и да ја научи убаво како што треба, како што сме учеле сите ние генерации порано. Не е во ред. Да децата треба да имаат книга во рака и да учат. Не поддржам така роботизација, да се каже на некој начин, технологија и ово. Никако. Зошто? Затоа што ги заглупавиме децата. Најлош министер. Полош министер за образование досега немало. Бојкот на наставата имаше денеска во неколку училишта низ цела Македонија, откако родители и наставници на социјалните мрежи се договорија цврсто да и се спротивстават на министерката Царовска. Групата учебници и настава мора да има, која број околу 70.000 членови и родители и наставници од целата земја, утре пред МОН ќе ги кажат своите барања. Од Средношколскиот сојуз кој исто така и се спротиставија на идејата на Царовска, најавија дека ќе ги подржат родителите, доколку проблемите ги решаваат активно и конструктивно во живо, а не на социјалните мрежи.